И поречи се една година мостот Беласица е полуфункционален. Откако беше оштетен во пожар, првично беше целосно затворен за сообраќај, а потоа беше пуштена една лента во двата правци. И по толку месеци се уште се трага по оној кој што треба целосно да ја заврши работата за мостот Беласица, конечно целосно да биде пуштен за сообраќај. Се почна во мај лани кога изби пожар во кој беше оштетен мостот Беласица. Поради тоа, една од главните сообраќајни артерии во градот се затвори. Пламените јазици ги зафати електричната инсталација, но и топловодот преку којот тето се испорачува топлинска енергија за време на грејната сезона. Почна анализи колкава е штетата, колку време ќе биде потребно да се санира и кога би можело да се очекува да биде пуштен во употреба за да се растерети градот од гужвите кои настанаа поради затворањето на овој мост. Но наместо одговори кога би се случило тоа, ЕСМ и градот Скопје со месеци се препокуваа кои треба да ја доврши работата. И по толку време мостот е полуфункционален, се уште стојат барикади кои го обележуваат местото каде не можат да движат возилата. Повторно на прашањето што се случува со мостот, од град Скопје со речиси идентичен одговор како и предходно. Тие навреме почнале со сите активности, но за да биде пуштен целосно, ЕСМ треба да ги заврши финалните работи. Ги прашавме и електрани, дали тие се тие кои треба да ја довршат работата и до каде е монтажата на топловодот, но на одговорот таму се уште се чека. Сепак едно е сигурно, ако набргу не биде пуштен целосно во потреба, идниот месец мостот Беласица, токму после изборите, ќе одбележи една година од пожарот кој му нанесе проблеми.